имаме пациенти кои што се позитивни, имаат наод, но немаат никаква патологија. Значи, ниту киваат, ниту температури, ниту болки во гради. Така да ние постојано со нив контактираме секој ден како се чувствуваат. Значи, мора да ги слушнеме дали сте добри, дали има промена некоја во вашата состојба, дали имате температура, некакви промени, било какви. Ако се во ред, во тој случај ништо не превземаме. Но имаме пациенти кои што, да речеме, неколку дена се добри, а отпосле качуваат температура, така да за тие се трудиме да закажеме термин, заради тоа што веќе по алгоритмот кој што го дава мој термин, мора да се направи закажување. Така да и сега имаме пациентка која што неколку пати до сега беше, да речеме, постојано со температури, но сега веќе има доаѓа од фабрика каде што има многу позитивни, па е испадна и она позитивна и задржаа на инфективното деление во Велес. Така, како еве функционира тоа? Ви се јавуваат граѓаните, кои најчесто прашања ви ги поставуваат? Какви совети најчесто вие им давате? Знаете како, има пациенти кои што на вистина имаат тегови, било какви стегање во гради, но не значи секое стегање во гради дека може да е корона или грип. Значи може да е ангинозен набат од срце, од хипертензија, од крома, тоа, значи не се сите со корона позитивни. Но имаме и пациенти кои што се испаничени, исто така, без никакви симптоми, и тие се најбројни. Значи само ако слушнат дека некој во близина бил, они мислат дека и тие го имаат вирусот и бараат да се тестираат, ако ќе земеме добра анамнеза, излегува дека немаат симптоми, немаат температура, нема стегање во гради, кашлици, едноставно не биле во контакт со позитивен, така да како тие пациенти имаме едноставно потреба да потрошиме повеќе време, да ги смириме, да им кажеме како да се однесуваат, стравот да не владее кај нив, едно рационално однесување да има. Така, еве, овие последни неколку денови пандемијата полека стивнува, имаме се помал број на заразени позитивни на коронавирусот. Па еве, кој би бил вашиот совет до граѓаните кои што би сакале да им го упатите? Прво би сакала сите оние кои што биле во контакт со корона позитивен да бидат искрени кон матичните доктори и ако веќе има некои симптоми да не идат кај матичен, туку телефонски да се јават, да се направи оној алгоритм, да се закаже тестирање и така. Другиот апел е да веќе еве да ги смириме пациентите, да температурите како се покачуваат надвор, така да ќе се намалат условите за екзистенција и за живење на тој вирус, така да нема паника, рационално однесување, соодветно облекување, да повторно да внимаваат, бидејќи надвор имаме температурни разлики од 27 степени, утре да се многу свежи ноќите. Значи, постои огромна температурна разлика од утрето до негде до пладне. Така да тоа е една од причините за настинки. Значи, ако не се облечете соодветно, може да ви достуди, може да ве стресе, да качите температура и така. Сите оние кои што се хроничари, диабетичари со висок крвен притисок, требамо да се ја земаат својата терапија. И еве се надевам дека ако се улабават мерките на кризниот штаб на владата, луѓето да можат малку повеќе да избегуваат, да шетаат, да се движат нормално, нели, со здрави особи, значи да се внимава повторно на таа дистанца, но слънчевите зраци си го прават своето, верувате, влијаат и на психата, и она движење, пешачење за диабетичарите, кој што е многу битно за луѓето со пореметена циркулација, на вистина многу им сметаше, значи овој, да речеме, период кога имаше само по 2 часа возрастните луѓе, многу тешко го преброди и психички, и самото чувство дека вие имате слобода само 2 часа, многу тешко е падна. А имаат многу обврски, треба внучиња да земат, да гледаат, па се здрави. Така да сметам дека шведскиот модел со слободно движење, со држање дистанца, како и за секој грип. Ние кога е некој грипозен, не мора да е од корона, ние секојаш му велиме на пациентот, дистанцирај се од здравите дома. Немавај, не кашлај, не кивај кон нив. Значи, така да сметам кој што е болен, кој да сте како било која друга заразна болест, секогаш да биде малку на дистанца од здравата околина. Тоа е сепак една свест на живење, една култура на живење. Министерот Филипче денеска најави дека наскоро ќе се отвораат амбулантите, дека ќе има измени во мој термин. Во кои насоки ќе биде тоа? Имате ли некакви најави? Ние сигнализираме дека пациентите имаат проблеми здравствени, значи не е само патологија корона. Има пациенти кои што имаат огромни тироидни жлези, се направиле цисти на таа тироидна, значи цисти арахноидални во мозок, малигни промени на кожа, во дојка, простата, машката популација има оние кои што се возрасни, така да здравството едноставно
не може да трпи паузи и овакви долги периоди. Сметам дека добро е една препорака од Сдруженијето да се направат места и шалтери каде што би работеле луѓе кои што се здрави, нормално, и за пациенти посебен шалтер кој што се со корона. Така да здравството мора да продолжи, бидејќи нас ни требаат параметри, ни требаат крвни анализи. Не можеме едноставно да страда огромен број на население кој што е здраво заради одреден број кој што е со корона позитивен. Така да вирус имало и ќе има, ние како професионалци прегледуваме секој, ние никогаш не знаеме дали некој пациент кој што ни ќе ни дојде дали има туберкулоза или некоја друга болест. Елиот Мантин и Хипократовата заклетва за светост. Ние сме си одбрали оваа професија. Мислам дека аматичните доктори храбро издржаа на првата борбена линија. Не дозволивме да има блокирани болници. И јас се гордеам со моите колеги, така да сметам дека ги покривме функциите кои што беа кон фондот со печатење на овие што се за комисија, за ортопедски помагала. Електронски функциониравме со фондот, со сите тие правни служби. Така да не дозволивме да ни колабира здравствениот систем. И јас сум горда на целокупното примарно здравство кое што покажавме дека можеме да го одржиме и едноставно не се случи да има блокирана болница или некој крак или некој пациент да не е услужен.